Пет начини како да додадете повеќе протеини во овесната каша. Еве неколку начини како да ги збогатите со протеини. Број еден, додадете протеински прашок. Сурутка или соини протеини се најдобар избор, пошто следуваат протеини од грашок и од ориз. Број два, користете бадеми и чија семе или путер од кикирики. Со тоа додавате воедно и здрави масти и диететски влакна. Само внимавајте, лесно може да додадете и премногу калории. Број три, вашата каша сварете ја со протеинско млеко, како што е млекото на Алпско. Ова протеинско млеко на Алпско содржи низок процент на масти и е без лактоза, што значи соодветно е и за оние кои се нетолерантни на лактоза. Број четири, додека ја варите кашата, додадете белки од јајца. Прво, тоа ќе ја направи кашата покремаста, второ, добивате протеини кои доста лесно ги искористува организмот. И број пет, откако ќе ја сварите кашата, сервирајте ја со протеински мус. Мојот избор е чоколадниот протеински мус на Stay Strong, затоа што чоколадните вкусови во овесен каша некако ми се најомилени. Сега ве чекам да ми кажете која од овие опции